Evet, Guidet Park Budal ama su şeritesi yapmak için. Abi Tony? Kaj odiš se? Znam, ovo će je bolet kada u Amerikanice on dom. Ajde, glavaj! Zašto? Glavaj tamo, odi za malo oboče. Glavaj, da. Dojde u se nešto, a te prašam i če odiš. Što oboče će jadeš se? Ne znam, da zemam nešto. Što ti se jade tebe? Mi se jade, sve. Što? Što? Mi se jade, već. Banani? Odi, ajde. Odi, ajde da te ne gledam, odi. Jebam sebe to. Ti će to. Ti si je? Pa će čekaš onda? To da. Sveti Amerikani. Da, da. No front. Zastani još. Ne odi tu dušan. Tony! Dojdi! Moj strah zato ide. Има то воше? А? Дојди, ама да ти извади, дојди. А сега ако ќе земеш овоше, ќе идеш после со нас? Не сакам да ви се наметам што дам се тако, ќе дам дома овоше. А што ќе преш дома? Не ми е збор, не ми е... А дома што ќе преш? Дома што ќе преш? Ќе опнеш едно? Една друга ќе опнеш? Не бориш да ми. Ќе го дърка кура тега. Че отинкаш? Че отинкаш? Роберт праша дал че отинкаш? Дал че отинкаш? Роберт праша дал че го отинкаш? А, буре че пие? Роберт началникот од полиција. Праша дал че отинкаш вечер? Сега преку функ, преку радио станица Роберт не праша дал че го отинкаш? А, па не знам, праша го што е тинкаш? Праша, праша го, бе. Имам овде за полиција, праша го што е тинкаш? Речи, што е тинкаш? Дој ваму, дој! Прашај што е тинкај. Не гледај дрвото не ти паѓа на глава. Што е тинкај? Речи сега, Роберт, што е тинкај? Не, тој поближи се, поближи. Роберт, што е тинкај? Уште еднаш. Роберт, што е тинкај? Не кажува. Ти исклучи ти го. Ти исклучи, не кажува. Ај викни посилно. Роберт, што е тинкај? А веќе кажеш или не? Роберт, не слушаш. Не слушаш. Посилно викај. Посилно викај, викај. Роберт, што е тинкање? Посилно викај. Дој понабаво, дој. Роберт, што е тинкање? Гледај в камера. Прашај се, побор. Роберт, што е тинкање? Вика дркање било. Така вика тебе. А? Виш, што ќе му одговориш? Ке чуеш се? Оди, оди, ај, земи. Ќе ти затворит. Robert, ne ti kaža što je tinka je, će ti kaže tutri. Civilska patrola.